Лицензирањето, доколку е поставено така како што треба, ќе носи. Во моментов не носи за нашата целна група и за типот на сервиси кои што ние ги обезбедуваме. Наместо да се фокусираме на нормативи, на технички аспекти, како тоа ќе изгледа еден сервис, треба да се фокусираме на квалитетот на услугата. Порако обезбедува дневни центри за возрастни лица со интелектуална попреченост и за групата од 6 корисници, правилникот предвидува дека е потребно еден стручен работник и еден неговател. За возрастните лица нема потреба од неговател. Значи, една од основните наши препораки е при ревизија на тој правилник е да се направи диференцијација по целни групи. Значи да се одреди што е дневен центар за возрастни, што е за деца и воведување на стандардите за квалитет. Не само техничко исполнување, дали трпезаријата има 12 столици, дали подот е од еластична подлога. Например, дневен центар за возрастни лица на порака, една од активностите е самостојно одржување на хигиена во просторот. И затоа немаме потреба од чистач. Додека правилникот кажува дека треба да имаме и чистач. Готвач. Исто така, затоа што кај нас имаме програмска активност, работа во кујна, која што нели не треба готвач за да се припреми оброкот и не е целта да се нахранети корисниците, туку да се стекнат со вештини како самостојно да подготвуваат оброци за закуски, ужинки и така натаму. Порака сите свои сервиси ги прави во соработка со локалните самоуправи. Просторите кои што ги добиваме се такви какви што се и секогаш или земете го овој простор или немаме друг. И во ниједен случај не можеме 100% да одговориме на инфраструктурата која што правилникот ја обезбедува. Потребна е многу поголема флексибилност во однос на критериумите и во однос на условите, затоа што да постигнеме подтекнување и развој на секторот, отколку па да не ограничува и да немаме можности да се лиценцираме.